Гледате Республика видео подкаст. Дали роднинските вработувања во државни фирми и институции го подкопуваат принципот еднакви шанси за сите? На оваа тема разговараме со госпоѓа Билјана Ивановска, председателка на Државната комисија за спречување на корупција, и министерот за јавна администрација и информатичко општество, господинот Дамјан Манчевски. Министре, еве за вас првото прашање конкретно после последните повлекувања од работните места на некои роднини на функционери. Дали всушност е тоа на некој начин признавање на грешка? Па, конечно е превземање на мерки и се надеваме поставување на нов принцип на работа, на поставување на нови практики и пракси, дека апсолутно тоа не се вредностите за кои што цело време зборуваме. Да, признавање на грешка, може би и така да се каже, но она што е за нас најбитно од целиот овој процес е не само да се поправат грешките, туку да воспоставиме пред се каде можеме механизми, но многу повеќе ќе кажам политичка култура, каде што повеќе ова нема да не се случува. И ние веќе кажавме, се обраќаме и до граѓаните, до граѓанскиот сектор, до сите они што можат да ни помогнат во овој процес, за да поставиме некакви правила, нека не се на крајот на денот и пишани етички кодекси и норми, околу кои што ќе разговараме и сакаме да разговараме во јавноста, со кои што на крајот на денот ќе влијаеме и на граѓаните, кои што, согласно сите анкети, без разлика дали се ничии роднини или не, за жал, своето вработување околу 40% од младите луѓе во државата го гледат во јавниот сектор. Ние како влада се обидуваме на разни начини, без разлика сега не само со овој случај, туку и во други, со други политики, да ги преориентираме кон многу попредприемачки дух, како не на крајот на нешто друго. Ке ни треба поддршка и се надевам дека сите што можат да помогнат да се вклучат во овој процес. Иначе, Државната комисија за спречување на корупција веќе оформи 18 случаи со наводи за непотизам при вработување. Госпоѓа Ивановска, ќе ни кажете, што доколку во овие случаи еве се докаже постоење на непотизам и дали ќе се разгледуваат и оние случаи кои веќе еве се повлекуваат од работните позиции? Да, Државната комисија на својата втора седница ја усвои точката со која што се отвори овие 18 предмети. До сега започната е постапката, оформени се предметите и поднесени се барања за документација од соодветните работодавачи. Нашата цел е да ја испитаме постапката за при вработување на овие лица, дали таа била фер постапка или била под некаков притисок, под некаква иницијатива, дали имало соодветни критериуми за избор, дали имало креирани работни места, дали имало можност пошироката јавност да биде запознаена за тој оглас и да се пријави на тие работни места. Се до тоа ќе биде испитано и ќе дојдеме до некакви сознанија. Нашата надлежност е да предложиме повторување на постапката доколку утврдиме дека постоеле некои неправилности или да потврдиме дека постапката била онака како што треба. Ние не би коментирала толку околу тоа дали се тие партиски или непартиски вработувања. Она што сакам како Државна комисија за спречување на корупција да го воспоставиме во оваа држава и да воспоставиме систем на кој што ќе веруваат сите луѓе, ќе имаат доверба во тој систем и ќе веруваат дека при вработување ќе се избере најквалитетниот профил на кадар што е потребен за вработување. Тоа е многу тешко да го постигнеме, имајќи ги предвид нашиот менталитет и манири кои што си ги носиме со себе, меѓутоа сметам дека свеста кај луѓето конечно треба да проработи и дека луѓето треба си го барат најдоброто во себе побрзо и да постигнат квалитет со себе отколку да барат некакви врски партиски или роднински. Во случај роднинската врска еве да се потврди, вие што ќе преземете? Значи, во истата институција се јавувате, ги информирате? Значи, ние, например, нашиот закон третира судир на интерес. Значи, каде постои судир на интерес? Јас колку што знам, директори не одлучувале, не се тие кои што одлучувале, не се роднини на тие што се примени.
директорите кои одлучувале не се роднини, значи тука не постои судир на интерес. Нема судир на интерес, него постои чисто етички морален карактер, непотизам, да добиеш нешто што не ти припаѓа, не го заслужуваш. Зошто? Затоа што некој друг од повисока инстанца, од позиција на МОК се јавил и направил некаков притисок. Зашто не знаеме, така? Значи не е нашата улога да ги утврдуваме роднинските врски, него да утврдуваме дали постапката била како што треба. Да. И ќе постапуваме и по овие предмети кои што се повлечени, затоа што во крајна линија нас не интересира системот како функционира. Министре, ве најавувате закони со кои што ќе се деполитизира менеджерската служба во јавната администрација. Кои други механизми како влада ќе ги спроведете, ќе ги имплементирате за да се спречат овие политички притисоци при вработување, посебно во јавната администрација? Како што веќе кажав, не може се со закон, не може се со правилници, не може се со во детали да се опише на хартија. На крајот на денот во Македонија ние немаме лошо законодавство, имаме непочитување на законите. Имаме таква една навика, ќе си кажам, менталитет. И не само за ова, и за други работи кои ме прашуваат. Знаете кој е најдобриот одбранен механизам? Тоа е јавност. Токму овој процес, ова што ни се случува сега, не мислам дека никому друг пат ќе му текне да помисли за ваква работа. И токму е тоа нешто што ни недостасуваше со години наназад. Пак кажам, не ни недостасуваат закони, законите се сосема во ред. Во многу по искусни или стари демократии од нас, во законите се опишани само некои основни принципи кои што треба да ги почитуваат граѓаните. Сето друго е веќе начин на однесување. И тоа конечно мора да се случи кај нас. Ама за тоа ни требаше да се развие будна, свесна јавност. Тоа е еден начин на менување на размислувањето и на нас политичарите од една страна, дека едно, ако нешто било нормално до сега, дека повеќе тоа едноставно не е така. Но, како што веќе и јас кажав, апсолутно ги поздравувам и охрабруваме Државната комисија за спречување корупција да ги испитува овие случаи. Ние се одлучивме да не чекаме дури да дојде до одредени наоди, ние се ги правиме нашите интерни анализи и добро е што ги разгледува случаите посебно, затоа што навистина и некогаш и премногу се реагира за некакви ситуации. Ќе бидам многу отворен, ќе кажам дека многуме ситуации на луѓе кои што се блиски и во роднинска врска со наши функционери, кои што се вработувале, но се екстремно дефицитарен кадар, генерално во државата. Што правиме со овие случаи? Имало потреба од нивно вработување? Да, и што ќе правиме со овие случаи? Тие сега се чувствуваат самите, иако не се толку под удар на јавноста, дека треба се повлечат. Но дали ќе има одговорност за оние кои што, например, се вработиле на место каде што може би некој друг би бил постручен на нивното место? Дали, еве, вие сега ги повикувате да се повлечат? Разговарате ли во владата за одговорност? Не, видете, значи на крајот на денот самиот чин што некој излегува и вика јас се повлекувам, имаат и на крајот на денот избор. Значи се не можеме. А политичка одговорност може, повисок? Видете, што треба и ние се договориме се што сакаме. Океј, овие ќе се повлекуваат, ние реагираме. Јас ја отворам темата и што правиме со илјадниците други од минатото. Не можеме 20 луѓе да одговараат, а 20.000 да ги амнестираме. И затоа оваа тема генерално сите во политиката и власт и опозицијата треба оваа прилика да искористиме да си го исчистиме дворот. Ама ова треба се однесува и на опозицијата. Ова треба се однесува и на другите партии во власт. И сметам дека еве ние го повлекуваме првиот чекор, не е лесен, не е едноставен. Се работи за семејства еве кај нашите пратеници. Кој како сака нека го свати. Овие луѓе го претрпеа 27 април. Овие луѓе и предходно и сега, и за време на уставните измени, и за време на гласањето за законот за употреба на јазиците, цело време се под постојани закани за живот. Палени им беа колите, графити пишувани со директни закани по живот на домовите и така натака. Мислам дека е доволно нив ако бараме да некој од нив се повлече. Значи да бираат дали ќе го повлечат членот на семејството или самите може би ќе се повлечат. И затоа е процес во кој што и тие внатрешно треба да ги донесат самите тие одлуки. На крајот на денот ве уверувам, тоа е мојот впечаток од оние случаи кои што ги знаеме, дека не е прекршен закон, овде не се работи за прекршување на закон, се работи за етички и морални норми кои што се согласувам дека можеле да бидат повнимателни луѓето. Но
Апсолутно, не сме овие луѓе да станат символ за непотизмот, кога во Македонија имавме правило за непотизам деценија на назад, сигурно, и апсолутно ќе бараме и овие случаи да бидат разрешени. Правиме една кратка пауза со еден прилог и се враќаме на дебатата. Што е непотизам? Зборот потекнува од латинскиот непос, непотис, што значи внук. Според средновековната практика, црковни великодостојници на своите внуци да им доделуваат привилегирани позиции. Непотизам е фаворизирање на роднини и пријатели при доделување на функции и почести, без притоа да се води сметка за стручноста. Појава слична на непотизмот е кронизам, или склоност на стари пријатели да им се доделат работни места, позиции или моќ. Последиците од непотизмот и кронизмот се етички, но и економски. Етички затоа што е погазен принципот еднакви шанси за сите. Економски затоа што со поставување роднини со послаби квалификации може да биде загрозен развојот на една фирма, компанија или на државата. Госпоѓа Ивановска, еве јавна тајна во овие три децении во Македонија е политички врски при вработување и на локално и на централно ниво. Од каде да се тргне во тоа менување на системот? Значи, ние тргнуваме сега од она што најмногу гори во моментот, од моменталните прашања што се најжешки испоставени од јавноста, а со овие вработувања, меѓутоа тоа не значи дека нема да се вратиме наназад. Да испитуваме и други случаи, но кога кажав пред малку дека треба да работиме на подобрување на системот, тоа значи дека Државната комисија ќе се искористи својата улога да делува превентивно. Дали преку обуки, едукации во институциите, да делува на јакнење на свеста на луѓето кои што се одговорни, да знаат дека секој подпис тежи. Дека тој кој што го подпишува решението за нечие вработување, треба да биде свесен дека го одбира најдобриот. Дека тој е одговорен за изборот, за критериумите се, дека утре ден кога нешто ќе недостасува во таа организација или во работа или во резултат или како и да кажеме, и негова ќе биде одговорноста. Значи, мислам дека она што недостасува во нашава држава е чувството за одговорност. Како вие, како Комисија за спречување на корупцијата, фактички ќе ја вратите таа доверба и ка јавноста и ка институциите, еве во контекст на изгубената доверба од аферите од предходниот систем на комисија? Така што ќе постапуваме по случаите и ќе работиме превентивно, како што ви реков. Значи, ќе постапуваме по случаите за овој народ што е гладен за правда, да види дека еве во оваа држава има правда. Дека секој може да си го добие своето. На крај на денот, па секоја струка е заслужна за некоја парче леп. Мислам, битно е да имаме начин на селекција кој што ќе овозможи фер конкуренција за сите. Да можат на крај на криштата и тие луѓе се луѓе што се вработиле. Меѓутоа, морале ли таму да се вработат, се постава прашањето. Или може ли на некое друго место да работат. Или дали со тоа вработување го земале парчето леп на некој што бил поквалитетен од нив. А познаството или роднинската врска им го обезбедила тоа. Мислам, тоа се тие и малку етички прашања кои што и самите луѓе треба да бидат самокритични да речат, чекај, дали сум ја за тамо, има ли некој подобар од мене? Министре, еве неодамнешна анкета покажа дека кога е дискриминацијата во прашање, најголема дискриминација има политичка дискриминација при на работните места. Значи, постојање на политичка дискриминација на работните места. Како со сите овие реформи во јавната администрација, освен закон за спречување на дискриминација, може да се реши еве да не бидат луѓето дискриминирани кога работат во администрација? Впечатокот на граѓаните преку ноќ нема да го смениме. Значи, тоа е востановен систем кај нас, од кога може би е независна државата. Како ќе го смениме преку овакви примери? Каде што на јавноста ки, окей, ова се и негативни, но излегуваат од целата ситуација и позитивни примери. Оно што е битно е дека конечно имаме пред се, кај, ајде ќе кажам и оваа власт, постои политичка волја за да овие работи се сменат. Да, одредени грешки се направени, но еве веднаш се повлекуваат и конкретни чекори. И сега се создава атмосфера, простор да создадеме малку и поинаков начин на размислување кај луѓето. Што е оно што конкретно можеме да го направиме, дека и сегашните законски решенија, навистина, како се работи за вработување на неопределено време, прилично гарантираат дека не може да се изврши влијание, дека луѓето кои што се најдобри ќе влезат во на работните места. Значи,
размислуваме за некакво дополнително ограничување на вработувањата на определено време, кој што претежно се единствениот начин каде што може, може би и да се не се земе во предвид најдобриот кандидат. Но, она што го каже госпоѓа Ивановска, битни се раководните лица и затоа зборуваме за закон нов за раководна служба. Така ви благодарам. Гледавте Република видео подкаст.